Волонтер на Мировниот корпус веќе втора година споделува американски искуства од медиумите и фотографирањето. Нејзиниот ангажман во основното училиште Славчо Стојменски разработи секција за фотографија, која после неколку месеци вроди со грант за училиштето, кој резултираше и со првата изложба на фотографии од страна на самите ученици. Во октомври одлучивме да стартуваме со клуб за да им овозможиме на учениците да учат нешто повеќе за медиумите, фотографијата, новинарството. Аплициравме за грант и добивме средства и подршка за обезбедување камера, принтер. Имаме тренинзи, пишуваме приказни за заедницата. Работев 5 години како новинар и сакам дел од ова моје искуство во Америка да го споделам овде со нив. Нашите ученици се вклучија во секција каде што професионално ги обучуваме за фотографија и за снимање со камери. Оваа година секцијата работеше по неколку категории за фотографија, тоа е рефлексија, движење, природа и линии, портрети. Најдобрите три фотографии за кои гласа учениците беа и соодветно наградени, а покрај фотографија веќе се подготвува и весник, чија промоција се очекува наскоро.